Да. Ало, в пизденица комуния на не той нивниве новинари. Ова е, ова е брука, се допе едното записмава. Зашо? Записмава. Ова ще упиштихме. Фалсифика, нека кривишно да отговара. А кай го читаш това? А бо, не, по Фейсбук, по Твитер. Ова е Саша аналитико на Мериан, ще праше прилоган администрация, която текна на времето. И шо пише? За писмото. Дека сме го допрели едно тоа, дека луѓето се завозува на забуна, дека си не фалсификували подпис, дека е тоа кривишно дело. Какво не кривишно? Инако не работа ли в тоа веце, вали? Не? Не. Сега идам тука баш към мен да видам шо како се дешава. Шо ке се дешава, брат? Че попис дови. Добро иде сега? Не знам, че видиме. Ти кај си? Ама ли в тебе не работа? Леле, ке видам цирка, брат. Ке вика, ке умрат, а? А? Ке вика, ке умрат. Може да слезе от 15 спред стария, не? Не, бе, тега се гледа. А? Не, бе, се гледа. Тега ке мене колива и... Шта ма е? Човек нема надвор. Пичко, мат, не. А записмал погода ли? А, добро погода, значи. Ще видиме. Лоши си коментарите сега.